Добродојдете, почитувани, во нова емисија од малку поинаков концепт од неформални разговори. Ведејќи имам покрај мојот драг гостин Саша Паповиќ, тука и мојот драг пријател, синологот Игор Радев. Денешна тема на емисијата ќе биде диалогот на цивилизациите Византија и Кина. На азискиот континент се наоѓаат трите најстари цивилизации кои што се уште постојат во континентот. Покрај кинеската цивилизација, тоа е индиската и наследникот на персиската цивилизација, денешен Иран. Дека ќе стане збор за каков контакт и продлабочување на врските и конекциите кои што ги постигнувале луѓе во периодот на Византија од европскиот дел и Кина од азискиот дел на поширокиот копно ја го нарекам тоа евроазиски континент, бидејќи Европа е еден комплекс од, ако гледаме од географски аспект, комплекс од полуострови прикачен на азискиот труп. Дали станува дека збор за конфликт или диалог, во тоа време било диалог, но денешно време малку поинаков дискурс треба да се гледа тој работи од аспект на денешниот комплекс на европски полуострови или Европа нарече, Европа како континент, и од друга страна Кина. Мојот денешен соговорник Игор Радев ќе почне на почетокот со раните сознанија за Кина од класични извори во однос на од византијски автори и со така и од кинески автори и нивната конекција и меѓусебна врска. Добро дојде Игор Радев. Благодарам на поканата и ќе почнам сега овако професорски со мала исправка. Пред мене погрешно е, че тоа гледиште Византија, па и Римската империја да се поистоветува со Европа. Зошто? Затоа што ако говориме, речеме, чисто од географски, па и од културен аспект, римската, подоцна византиската цивилизација е медитеранска, а не е персе европска. Така. Дури пример можеме вака да си представиме. Ако ги земеме, римјаните, и претходни античките грци, тие со кого најблиски би се чувствувале? Дали би се чувствувале поблиски со еден жител лидиец, кариец од Мала Азија, па и феникиец, или со некој герман, словен или келт кој што живе над вакво северно од мегите на цивилизацијата во тоа време? Па се разбира ќе се чувствува поблизок со претходно кажаните, така. Значи, ние кога говориме сега за римската, па и за византиската цивилизација и во нив гледаме некоја претходница на европската цивилизација, тоа е малце, како да кажем, тоа е само делумно може да е точно, така? Затоа што римската цивилизација колку што е европска, толку е и азиска, толку е и африканска, нели? Кои се трите најголеми градови на Римската империја? Тоа се Рим, Антиохија, Александрија, Антиохија, по тој редослед. На три континенти. На сите три континенти. Така. Добро, во ред сега. Значи, првото сега со што би сакал да почнам е со мало представување за она што старите цивилизации знаеле едни за други. Знаете, ние кај нас постои една таква заблуда дека тоа е како да наречеме во стариот свет на големото евразиско копно, но и Африка тука не секако е сврзана. Немало или имало минимални контакти меѓу разните цивилизации кои живееле, кои што биле сместени на низините краишта на ова копнена маса, и дека дури, не знам, 15-16 век со Колумбо, со така наречените големи географски откритија, светот почнал да се поврзува. Не е точно. Значи, ние имаме докази уште од праисторијата, значи на комуникации на прилично големи растојанија. Најмаркантен пример за тоа е лапис лазули или лазурит. Знаете, тоа е сина минерална материја. Проблемот е што во стариот свет само едно единствено наоѓалиште било познато на лапис лазули. Тоа се наоѓалиштата во денешен Сарисан во источен Афганистан. Ама лапис лазули ние гледаме дека се употребува од Египет, значи Индија, значи Блискиот исток, тоа се огромни, така е, тоа се огромни растојанија. Значи уште од времето на самата зора на цивилизацијата, така. И ние вообичаено кога говориме за антиката, тие евроазиски како магистрали на економска,
Но истовремено и културна комуникација обично ги сврзува за оној концепт што се нарекува патот на свилата, кој што во целото свое, целата своја протежност можеме да кажеме дека се отвора некаде првиот век пред нашата ера. Тоа како што кажав, тоа не значи дека не постоеле линии на комуникација претходни и на големи растојанија, но тоа се случува кога тие регионални линии на трговска и културна комуникација се поврзуваат во еден систем. Сега, и на тој начин поврзувајќи го целото евразиско копно од Тихоокеанскиот басен, значи тоа е Кина кој што злегува па се до Медитеранот, а Медитеранот бидејќи е море на која припаѓа нели на Атлантскиот басен, можеме да станеме дека поврзување на целото евразиско пространство од едниот до другиот континент. И за тогаш веќе можеме да говориме дека значи цивилизациите кои биле на двата различни краишта на тоа огромно копно, како што се римската цивилизација и нели кинеската, ги добиваат првите сознанија едни за други. Всушност, ако ние сега ги испитуваме тие класичните, значи на историски и литературни извори, значи на старогрчки и на латински, од класичните автори, значи забележуваме дека некаде првите векови пред нашата, значи последните векови, некаде како му доаѓа, од кај некаде 4-5 век пред наша ера, веќе се спомнува во една или во друга форма Кина. И тоа погодите со што е поврзано. Со кој материјал? Свила. Точно, со свила, точно. Значи, првото име под кое што она што ние денеска го знаеме како Кина се спомнува кај некој антички автор, антички во смисла на од ова медитерански културен круг, нели хеленско-римски, е Ктесијас. Значи, кој што живеел некаде во 5-тиот век пред нашата ера, кој што во неговата индика, значи опис на Индия, кој за прв пат спомнува и народ кој ги нарекува Серес, односно кој ги опишува како високи и долговечни луѓе. Од каде доаѓа ова Серес? Ова е прв забележан, значи, збор во некој европски јазик кој што е со потекло од кинески. Значи, тоа е прва заменка од кинески јазик нам позната во кој да европски јазик, во конкретниот случај нели старогрчкот. И во крајна линија доаѓа од зборот сер, значи старогрчки, што значи свила, кој што пак во крајна инстанца потекнува од древнокинескиот збор за свила, кој што сега се изговара с, а тогаш се изговара, се реконструира тој звук како сл. На тој начин гледаме како во медитеранскиот, значи тој културно-цивилизацијски круг, тие ја поистоветувале Кина, поимот на Кина, со оној престижен материјал, значи престижна, значи трговска стока што доаѓа од ако што е потекнувало од таму. Тоа е секако свилата. Па оттука, значи првото име за Кина, во кој што го ползуваат овие што се грчко-римски автори, се за народот го потребуваат Серес, значи што множина е тоа, нели? Што буквално би било свиленковци, ако сакате така, да. Ако сакате така да преведеме. Додека за земјата го користеле поимот Серике, тоа е придавка, нели, на старо Серике, ге, свилената земја, земјата на свилената, кој потоа подоцна овие називи се пренесени и во латинскиот фонетски, во латинскиот јазик, како Серес, нели, исто и Серика. Но имаме и втор назив, кој што подоцна малку се јавува, а тоа е Синае, или во формата кој што веројатно и постара, Тена или Синае. И тоа повторно потекнува од еден кинески збор, а тоа е кој? Значи тоа е од топонимот Чин. Значи Чин изворно е во древна Кина, значи во тој период пред централизираното политичко обединување на Кина во 221 година пред нашата ера, значи тоа е една регионална држава која била значи сместена во долината на реката Уеј, која што е десна, која што е вака десна притока на жолтата река.
тоа представува најзападните регионални кинески држави, која што под фамозниот нели свој владетел, познат во историјата како Чин Ши Хуанг, значи ги обединува, ги освојува, ги интегрира останатите, значи локални држави, тој да го наречеме кинески свет, ги организира во една централизирана административна империја, па од тука, значи во јазиците, односно народите кои што биле западно од нив, се установува поимот, значи се установува името од Чин, варијанта на името Чин за цела Кина, а тоа и до ден денески. Нашето Кина или англиското Чајна, француското Шин потекнува од значи од овој топоним изворно Чин, значи на таа територија, подоцна името на таа прва централизирана династија. Дали сега терминот Сине со Чин има некој? Да, секако, сето ќе го објаснам сега, да, и од каде доаѓа, но поред. Значи рековме дека поемот, значи Кина кинези, првпат се срекнува кај Ктесијас. Подоцна го среќаваме и кај Страбон, нели познатиот нели географ, кој што во својот опис за бактриците, Бактрија нели знаете, тоа Бактрија е територијата на денешен северен Авганистан и еве јужната половина на Таџикистан, нели во горниот тек на реката Амударија, така, или како нарекувале античките автори овакво Оксус. Каде што планинскиот масив Памир. Да, секако да, баш тоа. После вели дека северно од значи од бактриците, значи преку нивните граници, значи преку Памир, вика дека се протега е земјата на Серес, значи на кинезите. Понатаму, римскиот автор Помпони Мела, значи во своето дело De Situ Orbis, значи за местоположбата на светот, значи ги сместува Серес помеѓу скитите на север и индиците на југ. Скити, веројатно го употребува во смисла за како категорија за номадски народ, општа категорија. Индија добро знаеме кај, и што гледаме дека горе долу географски точно ги определува. Ако сметаме дека Кина е сместена помеѓу таа голема евразиска степа, значи источниот дел таа голема евразиска степа на север, кој што има номадски народи, а на југ се наоѓа значи индискиот подконтинент и понатаму југоисточна Азија, кој што патем за античките автори се е тоа Индија, значи целата таа тропска Азија ја ословуваат како Индија, што гледаме дека кај Помпони Мела веќе имаме некој релативно точно географско сместување значи на Кина. Така. Плини Постариот исто, нели, познатиот римски полимат, значи тој во неговата Натуралис Historia, значи историја на природата, исто ги спомнува Серес, народот на свилата, при што дава и некое свое објаснување за процесот, технолошкиот процес на производството на свила. Сега тој негов опис баш не е премногу точен, но во ред. Значи пак се дава некоја представа за тоа како значи таа престижна стока што во римскиот свет доаѓала во тоа време бидувала произведувана. И во врска со тоа, тој исто така се жали врска со свилата и многу може лесно да погодите што. Се жали на трговскиот дефицит. Тој вели дека, да цитирам, дека милиони сестерци годишно се отлеваат од римската држава во Кина, во Индија, каде беше во Арабија, и погодете кого обвинува за тоа. Се поради луксузирањето на нашите жени. Оти така престижни стоки се. Да, значи како свилото, нели тоа е женски предмет. Од тогашна Византија, дали значи Уште не стигнаме до Византија. Не, добро, пред Византија Кина давала свила, а за возврат овие медитеранци дали давале нека стакло било, да, стаклени производи, медитерански корал бил многу почитувана стока во Кина. Има секако дека има. Значи освен пари се разменува. Да, секако, да. Сега доаѓам каде пак првпат се среќава именувањето, во второто именување што потекнува Чин во формата Фина, тоа го наоѓаме кај еден анонимен автор во значи од првиот век од нашата ера,
кој оставил зад себе еден многу интересен географски опис кој се нарекува, значи, Периплустис Еритраставасис. Буквално би го превели оплавување на Еритрејското море. Под Еритрејско море се подразбира Индискиот океан. Каде што ги опишува поморските трговски патишта на оно што вообичаено се нарекува поморски пат на свилата, значи кој го пресекува, значи кој ги пресекува, значи морските простори, значи на Индискиот океан, а после преку Малајската привлака, меѓу Малакскиот теснец, оди во Јужното Кинеско море и до Кина не е битно, значи. И тој за прв пат, значи го спомнува тој топоним Фина и го обелишува и го опишува како место од каде што доаѓа свилата. Исто така тука се значи се користи и нели во грчкиот и во латинскиот јазик и поимот Сина. Сега она што ме праша на почетокот. Од каде тие дошле до овој назив? Јазикот посредник најверојатно е семитски, значи арапски или арамејски, затоа што ние добро знаеме дека поморските тие трговски патишта по Индискиот океан ги држале воглавном арапските, значи морепловци од Јемен, Јужна Арабија и се до на Персискиот, целиот оној лак до Персискиот залив, што се денеска Оман, нели Катар, Емиратите. Зошто како го знаеме тоа? Затоа што во именувањето нели Сина, Thina, значи имаме ние или дентал, значи ТД, значи како да кажеме забна согласка или оваква шушкава сибилантска СШН. Тоа е признак дека јазикот посредник во кој е семитски. Додека пак каде што именувањето на Кина од изворното чин доаѓа преку индоевропски посредни јазици, како некои од иранските јазици, согдиски, не знам, персиски или санскрит, тогаш имаме оваа палатализирана согласка че, да речеме како се вика на персиски, нели, Кина е чин, или имаме форма во согдиски Чинстан. На санскрит како е Кина? Чина. Ама на семитските јазици секој што СТ. Значи тука гледаме дека информациите за првите информации, значи ова конкретно име било пренесено од семитски јазик, арапски најверојатно или арамејски. Употреба се и двете имиња, Сина и Да. И Сина и Сере после тоа се употребуваат, значи кај античките автори. Полуостров во Египет што се вика Синај. Да, тоа нема врска со тоа. Да. Сега тоа е еден интересен наратив кај римскиот историчај нели Лукијан и Флор, кој дури вели дека делегација од овие Серес наводно пристигнала на дворот на Август, нели Октавијан Август. Тоа е малку сомнително и се мнозини историчари сметаат дека станува збор за не за забавно, туку дека се однесува на нешто друго. Затоа што како што го опишува Флор, дека таа делегација дошла преку нели Црвеното море, преку Египет, односно Александрија, и дека најверојатно станува збор за делегација не од Кина, туку од Јужна Индија, конкретно од тамилската династија Чера во Јужна Индија, бидејќи нели во латинскиот јазик нема Сера. Значи дека веројатно ова не се однесува на кинезите штом дошле преку Црвеното море. Да, и на крај Птолемај, значи Клавдиј Птолемај, тој е познат нели александриски, исто е полимат, што се не бил, значи и географ, и историчар, се. Значи тој ги користи обете називи за Кина, значи и Синај и Серике, додека со Thina, тој пак овој назив Thina што веќе видовме за прв пат се среќава во списот оплувањето на Еритрејското море, го нарекува дека името за метрополата на Синај, значи тоа сега ако ние го толкуваме, тоа е главниот град на династијата Хан во тогашната историска етапа, тоа би требало да биде Луојан, денешниот град, и тој опишува дека
како дека нивната местоположба дека се наоѓа на крајниот исток од Велика Азија, под созвездието Мала Мечка, потоа меридијанот што минува низ метрополата на Синај е оддалечен до Александрија за 119,5 степени. Што мислите, премалку или премногу? Многу е, а знаете зашто е многу? Затоа што тој е значи круг. Значи, мислам, кој е земјен круг, тој нема поим дека постои Америка, така? Значи, ако го споиме како круг, овако само Евроазија, горе-долу точно му доаѓа, тој нема представа дека... Он мислил дека тоа крајот на светот. Не, Така нема може представа. Не крајот, да, крај, условно кажано, крајот на светот, не, тој мисли дека светот е многу помал. Односно дека кругот има многу помал, дека тој земјен круг има многу помал периметар. Значи, кога ќе се подели по степени, испаѓа дека има поголем број на степени, како му доаѓа. Тоа го завршува кругот. Добро. Меридијани напоредници. Да. Би сакал една мала синтеза на ова прекрасно излагање на те древни контакти. Значи, дали имаш во твоите истражувања некои сознанија како овие грчко-римски автори, географи, истражувачи, полемати ја доживуваат Кина. Значи, ние знаеме, например, за диалозите на Аристотел и Александар, знаеме на кој начин Персија ја сваќаат истокот воопшто како една екзотика, како еве и Дионис уште оди, например, натаму, нели. Сега во цел овој свет медитерански, како што рече, кое би било местото на тие источни краишта, ајде да речеме од онаа страна на Хималаите, од онаа страна на Индија, посебно ако Индија не случајно ти спомна дека за нив Индија е сето на Индискиот океан, а да не заборавиме дека древните хиндуси ги населуваат тие области, хиндуизмот се шири, и будизмот. Подоцна будизмот, хиндуизмот е првата, да не речеме една структура духовна, континентална, која навлегува и до Кина се до Филипини, нели таму. Сега во една колективна ментална структура на Медитеранот, на оној свет кој што сепак е наш културолошки дедо, прадедо, заедно со христијанството, на кој што и ние градиме, нели, и на Атина, и на Ерусалим, и на Рим, и правото, и философијата, и религијата. Како, значи, сите овие автори ги сместуваат тие од онаа страна на Индија краишта, значи, дали е Серес, дали е Чин, седно. И ако видиме, например, оние Бактрија ја спомна, оние древни кралства кои што ќе постојат скоро до почеток на нашата ера на наследниците на Александар, тие војувајќи, тие се шират, нели, не остануваат на оние изворни територии таму. Со кои се народи тие доаѓаат во контакт и дали имаме ние воопшто некои истражувања за таа нивна ментална структура, значи што е Кина за нив? За античките, збориме за кои, за античките овие што се за грчко-римските структури воопшто. Во овој период се уште многу малку. За разлика од Индија, Индија фигурира во нивната свест. Да. И интелектуално со директни влијани. Меѓутоа, во овој ран период Кина е условно кажано пред се еден имагинарен топост кој што знаат дека само свилата доаѓа, меѓутоа се уште немаат имагинарен во смисла премногу рудиментиран имагинарен. Значи немаат фантазии како што имаат за Индија. А извинете, од Индија веќе имаат и директни интелектуални влијанија. Значи веќе тоа големо прашање колку будизмот, да речеме, има влијание на пиронизмот. Апсолутно, да. А знаеме дека Пирон е еден од придружниците на Александар во неговиот неговиот поход. Понатаму, дали во неоплатонизмот, нели? Плотин, Порфири натаму, дали има влијание од ова Упанишадската Веданта? Може би да има. Значи не е за Кина, но кога зборуваме за Кина во овој ран период се уште не. Ама сепак може да се запрашаме и обратното. Што пак
кинезите од оваа епоха, тоа е епохата на династијата Хан, значи која што е формирана 205 година пред нашата ера и трае до 220 година од нашата ера. Да, имале определени сознанија. Дури можем да кажем дека имале повеќе сознанија отколку што имале, да речеме, римјаните за Кина. И воглавно тие сознанија се од патешествијата на Каин. Значи, веројатно не сте чуле за него. Значи, тој во 97-та година од нашата ера, тој бил испратен од страна на, покровителот на кинескиот тој протекторат на западните предели, кој што се поклопува со римската котлина од денешната најзападна кинеска провинција Шинџа, кој што бил испратен на истражување кон запад, кој што во обид и кој што дошол точно знаеме се до Персискиот залив во Јужен Ирак, на кај што се влева Тигар и Еуфрат, а сакал да појде и до римската, оно што нели Медитеранот, римската империја, но во тоа го спречиле партите. Нели партите тоа знаеме, тоа е иранска, значи династија која во тоа време владе, значи со Иран и со, наречеме, Месопотамија, каде што го излажале дека патот е далече, несигурен, всушност нема врска, не е точно. Просто, бидејќи тие како посредници го држале монополот во трговијата со свила помеѓу истокот и, значи, Медитеранот, не сакале римјаните да дознаат колку навистина свилата чини во Кина. Овој да дознае колку... Да, но не е битно. Тој кога се вратил и сега неговиот наратив од патешествието е сочен во историографската книга на подоцнежниот хан, Хоу Хан Шу. Да, и тоа е многу интересно. Значи, дека името што го дава за Римската империја е Та Чин, во буквален превод значи великиот чин. Великиот чин, како што веќе рековме, чин е името, значи буквално го имаме тој концепт многу интересен, да сака да гледаат во другата, во тој условно кажем цивилизацијски другиот на крајниот запад како огледален одраз на самите себе се. Тоа предпоставаме во контекст значи на она културно-цивилизацијско значи сопоставување, однес протиставеност меѓу седентарната цивилизација кој што е Кина со номадите. Они што во тоа време главните таа номадска опасност е Шонгну, они што тие што ги нарекуваат тоа се хуните, нели? Како Шонгну. Или да, тоа се хуните, да. Па гледајќи, значи, осознавајќи дека на спротивниот крај на Евразија има слична исто така цивилизација која што е седентарна, заседната со земјоделски начин, со градови, значи буквално се виделе себе си таму и тоа по значи по секоја веројатност си представа причината зашто Каин го дава ова име за Римската империја. И тоа вака ја пишува Римската империја. Вика, значи државата Та Чин или Великиот Чин се нарекува уште и Лиџиен. Вика, а таа се наоѓа западно од морето, се претпоставува Персискиот залив и понекогаш се нарекува и земјата на Западното море. Значи, незината територија се протока неколку илјадници ли кинеска мерна единица, околу 500 метри, и содржи повеќе од 400 градови оградени со бедеми. Многу интересно, кралевите на Та Чин, вика, не се постојано на власт, туку се бираат значи најдостојните. Значи што има осознавање за републиканското уредување на Рим. Вика, луѓето на Та Чин се високи и честити и многу налекуваат на луѓето на средишната земја, на Кена. И од тука оваа земја се нарекува и Та Чин. Што е многу интересно, да. Спознание, само би те прешал со Чин. Дали именувале некој друг, освен римската држава? И многу интересно, од това сега се наметнува еден заклучок, баш како што и сам спомна, за постоење на една свест, сега колку е јака, тоа е друго, и се надевам дека на тамошните компаративни студии ќе ни дадат
еден подлабок во тоа, за постоење на една рефлексија на самите себе се, значи како тие што се една империја или централно кралство, централна држава на едниот крај на континенталната маса, а на другиот крај дека постои нешто многу слично. Точно. Сега, дали во кинеското сваќање, во нивната географија, космологија, истокот и западот ги имаат оние места кои што ги имаат во грчко-римското, па и подоцнешно, например, сваќање, значи, што е наедноставно запад за нив? Дали се тие порационални, дали се тие поматеријални? Нема такви. Дури, тоа е многу интересно, значи, Медитеран за нив бил далечниот запад, затоа што во кинеската, речеме, во кинеската, значи во кинеската литература ќе се каже запад, ши или шитје на западното небо се мисли на Индија. Се тоа многу интересно поради будизмот кој е подоцна нели од Индија, но со посредство на Централна Азија доаѓа во Кина, се создава таква нека идеализирана слика за Индија, за западот, како нели како обратна, нели, од една романтизиран ориентализм, како земја на духовноста, земјата на Буда, кај што се е совршено, кај што нема неправди. Дури до таа смисла што и самиот поим шитјен во кинескиот јазик, значи колоквијално, но со западното небо во буквален превод, станува еден вид како метафора за рајот, за чистата земја на Буда Амитаба и така. Што е многу интересно, да. А ова веќе што е позападно од Индија, тоа е за нив далечниот запад. И дали, например, во натамошните векови, како ќе оди таа соработка, како ќе се интензивира со патот на свилата, дали ова спознание за големиот чин ќе еволуира повеќе, дали ќе добива некоја нова содржина, дали, например, во времето, во првите векови од нашата ера, например, како патот на свилата ќе се развива, па подоцна ќе спомнеме со Византија, дали сета таа содржина на далечниот запад, па и на западот воопшто, ќе добива нови содржини кои би биле интересни визави нашето сега сваќање тука, значи сиото на развојот, спомнавме Платон, неоплатонизмот, па потоа христијанизираната Ромска империја, колку сето ова... Такви влијанија доаѓаат посредно, значи посредно во која смисла? Значи уметничките влијанија, така? Сега сите знаеме, сега бидеше не знам колку знаат, гандарската уметност. Значи Гандарата е област денешен северозападен Пакистан и опфаќа и Кабулската долина, нели, од Авганистан, што во историјата на уметноста е познато пошто таму се раѓа будистичката уметност. Не само просто будистичката, туку се раѓа и индиската иконографија воопшто. Малкумина знаат, престојањето гледачите, дека спротивно, значи, на печатот што ние сега го имаме, меѓутоа индиските религии, тие дармечки религии, значи ни будизмот, ниту браманизмот, односно подоцна или хиндуизмот, не користеле никаква иконографија. Значи, конкретно во будизмот, единствен култен објект биле така наречени ступи, како полукружни куполовидни, да речеме, градби, подигнати врз, што смета дека содржат тоа или мошти, или некој настан од животот на Буда, толку. Не се користели никакви иконографски представи на Буда, додека пак во браманизмот, односно раниот хиндуизам, ако веќе правиме таа, значи, дистинкција, исто така не биле правени никакви иконографски представи, значи, на нивните ветски божества, сите обреди, нема дури тие ни храмови, туку сите обреди ги изведувале на така наречен огнен олтар на отворено. Сега, од каде добиваат идејата и од каде се раѓа таа, значи, индиската религиозна пластична уметност. Па после освојувањето на Александар, нели, ние знаеме дека тој е западниот дел од индискиот потконтинент, дел од неговата држава, после преоѓа на, нели, ја наследува државата на селјукидите, а од таму ја преземаат пак, нели, индиската династија Маурија. Така, не е битно сега тоа, Чандрагупта Маурија. Меѓутоа,
во тие краишта, значи кои што се под хеленистичко влијание од индискиот континент, и тоа да нагласуваме. Тамошните колонисти, значи што доаѓаат од тој медитерански свет, мнозина од нив преминуваат во будизам и во браманизам. Будизам повеќе, будизам сепак е поотворен во таа смисла, по интернационална религија. И всушност, како се вика едно од најзначајните, да речеме, философски доктринални дела на да речеме тој ран будизам. Диалогот на кралот. Да, Милиндипана, односно прашањата на Менандар. Менандар е, нели, еден од тие значи хеленистички владетели кој што владеел како се викаше градот во Пенџаб, Сагала, денешен тогашно, сега е Сијалкот, не е битно, е даден диалог со, нели, со будистичкиот монах Нагасена. Тоа не е битно, но тоа е Гандар. Мислам, тоа е во близина на Гандар, значи. И конкретно во Гандар, токму овие, значи, како да речеме, хеленистите првпат почнуваат да ги прават првите статуи на, значи, на иконографски представи на Буда. Подоцна, значи, религиозната иконографија ја преземаат и индусите, нели, и тие почнуваат да прават пластични иконографски представи на нивните богови. Но не е бит. И таа гандарска уметност, дури можеме да тоа е многу интересно да видиме на тие први статуи на Буда што настанува во Гандара, најчесто Буда во што е облечен. Значи тој не е облечен во касаја, како му доаѓа тоа будистичко монашко расоне, кај што левото раме откриено, тука е представен во грчки химатион, како што може да видите, нели, на статуи на Сократ или на Платон. Да, меѓутоа тоа не значи дека таа уметност е исцело хеленистичка, напротив, дека да, таа потекнува од тој хеленистички пластичен израз, меѓутоа го впива во себе и домашниот индиски сензибилитет, да, и така се добива многу интересна комбинација. Токму таа комбинирана уметност, која што изворно потекнува од Медитеранот, нели, преку хеленизмот, по патот на свилата се шири во Кина, од Кина понатаму и во останатите земји на Источна Азија, Кореја, Јапонија, Виетнам, како еден вид на интернационална будистичка уметност. Значи, имаме таков тип на влијание во секој поглед. Значи, исто така имаме и книжевни сижеа што се пренесуваат од исток кон запад. Но сега да не навлегуваме тоа е веќе надвор од нашата тема. Значи, ако се сконцентрираме само на Кина и само на Византија, проследувајќи ги историите, историските извори, ние гледаме како, значи, постепено тој раст на интензитетот на комуникација по патот на свилата некаде од првите векови од нашата ера натаму, меѓусебните сознанија веќе растат. Така, значи, византиските извори веќе имаат подетални информации за Кина, а кинеските извори веќе имаат и подетални информации за Византија. Да речеме ран византиски, тоа е континуитет, Рим-Византија, и тоа и таквата дистинција што се прави е чисто произволно, да не навлегуваме сега на тоа. Речеме во Космос Индикоплевст, тоа е монах египетски кој што на млади години бил трговец, токму тргувал со на поморскиот пат на свилата, во Индискиот океан, и тоа и прекарот Индикоплевст, буквално тоа значи оно што пловел во индопловештиот, оно што пловел во оно што има пловено во Индија. Значи тој опишува Кина како земја што Индикопловец. Да, индикопловец, да. Ја нарекува Кина со називот Цинста. Веќе знаеме дека овде посреден јазик е ирански јазик и можеме да кажеме кој конкретно најверојатно е согдиски. Согди, нели знаеме, тоа е значи иранско, во тоа време ирано јазична територија, сега турко-јазична територија, во денешен Узбекистан, тоа е долината на реката Зеравшан, кај што се овие
познатите во тоа време познати градови држави Самарканд, Бухара, Панџикент и тие биле главните посредници на патот на силата и на Согдиски Кина е Чинстан, не, јасно. Да. Нова гадарска уметност во Афганистан, дали има тука некоја и Пакистан. И Пакистан. Значи спомна за хеленизмот и влијанието на хеленската иконографија таму. Дали тука близина се и зороастренците како немат иконографија. Немат иконографија. У смисла дали имале влијание у тој регион што го спомна зороастренците? И тоа како имат и нивното влијание пред се интелектуално. Не може да кажем дека има влијание во иконографијата, од проста причина што зороастризмот иконокластична, значи исто така нема освен некои чисто метафоричко символички некои представи што се користат, нема иконографија. Претходно спомна огнен ултар, одма огнениот ултар ме поврза со зороастренизмот. Дека кај нив огненото. Да, тоа е точно, но како да кажам, тоа не мора да биде влијание од маздаизмот, односно зороастризмот, за може да станува збор за заедничко индоевропско наследство. Така, затоа што се да речеме индоариците и иранците, мислам тоа се многу сродни. Така. Санскрити најстаријата форма на еден ирански јазик што нам не е познат, авестанскиот, нели? Безмалку идентично, многу блиски. Освен овој Кинин што го спомена дека бил до Басра или до Ирак. Канин до Басра спомена. Приближно да. Тоа е најјужна. Да, кај што Тигар и Еуфрат се вливаат во Персискиот залив. Дали има некој подосна? Или како сега Трамп ќе го применува, Арабиски залив. Дали некој подосна од Кина дошол вако као Канин, дошол на Балканскиот полуостров, конкретно денешна Македонија? Не ни е познато, тоа не е дали баш Балкански полуостров Македонија, не е познато, додно до Блискиот исток, сигурно е да речеме династијата танки има испраќена дипломати, амбасадори во Багдад. Ето е многу интересно. Читајќи го овој што е арапскиот, нели, научник, познат е, нели, мислите Мухамед Рази, тој говори како имал еден пријател во Багдад, кинес, кој што дошол таму и ги изучувал медицинските дела, научил арапски и ги изучувал медицинските дела на Гален и ги преведувал на кинески. Интересно. Да. Дали се би споменале за Саша рече дека дошло до комуникација меѓу да наречам предисториски пред почетокот на Византија и со кинеската цивилизација за една комплементарни рефлексии, дополнување на тоа огледало, цивилизацијско огледало наспроти северните номади хуни, те на кинески ги спомна Шонгну, современ изговор на тие два кинески знака Шонгну, ама реконструиран старо кинески изговор е Хунну. Да, очигледно стана збор за хуните. Северните да ги наречеме наводници варвари, како што кажуваш, или варвари германи во тогашно време. А после хуните доаѓаат и кај нив. Атила, Флагелиум Дей, бичот Божи. А дали имало, освен размена на свила и други добра, дали се воспоставиле некои политички комуникации? Па всушност, токму тоа е негде, зошто Канин бил пратен во мисија од страна на Пан Чао? Тоа заборив да го сум, токму за тоа. Тие имале со цел да склучат сојуз со римјаните, односно со Тачин, против хуните. Значи, таква идеја, обратно римјаните сакале да склучат сојуз со нив против Германија. Тоа не ми е познато, но да, ако ги говориме така геополитички, да, тоа е многу интересно, значи на исток-запад геополитички братсковска. Значи, претходно спомна дека нема материјални докази или археолошки докази дека некој човек пратен од кинескиот цар или император од тоа време да дошол на Балканскиот полуостров. Материјален доказ нема. Не само за материјал, што има материјален доказ, мислам сега. Тоа е многу проблематично, материјален доказ во смисла ти можеш да кажеш да најдеш римски монети во Кина, колку сакаш, можеш да најдеш теоретски и значи продукти од Кина, значи на западот, тоа е материјален доказ или не, тоа е плодна трговија, меѓутоа доказ во смисла историски доказ, историски извор, некој наратив да кажува тако нешто,
до толку на запад дека има дојдено, не. Нема да Значи се најмногу до Блискиот исток. Блискиот исток. Тоа не значи дека немало. Значи тоа нагласам. Постоењето на пишан наратив. Пример, ајде да одиме малку напред во историјата 13 век, Марко Поло, така. Ние сите знаеме Марко Поло бил во Кина, мислиме дека тоа е исклучок, единствен случај. Не е точно. Не, пред него има. Не пред него, во негово време, најчеме во градот Чвенџоу, во кинеската провинција Фуџен, тоа е пристаништен град, има откриени се, да речеме, гроб, надгробен споменик на некој италијанско бог, да просто некој девојче, како се викаше Катерина Велјони. Убаво се пишува на италијански Катерина Велјони, млада, 15 години. Значи, тоа значи дека има цели трговски заедници. А зошто ние го знаеме Марко Поло? Тоа е пишан наратив. Во таа смисла, теоретски можеме да предпоставиме дека има дојдено. Меѓутоа, од историска гледна точка, ако не има останато пишан наратив, кој што може да се истражува, како да кажем, не можеш ништо да докажеш. Дали тука може да споменеме за човекот кој што бил најбитниот човек кој што е бил одговорен и главен виновник за преносот на свилото од Кина во... Ќе одиме, ама поред. Поред, да. Сега, што ново византиците знаат во однос на Кина? Тоа е многу интересно. Теофил Ексимоката, тоа е, значи, рано византиски историчар кој има напишано, значи, историја во на 8 тома беше, да, која што е посветена на владењето на императорот Маврики, тој владел помеѓу 582 и 602 година од нашата ера, каде што многу интересно, тоа станува збор за прв западен историски извор кој што говори за внатрешни политички случувања во Кина. Со други зборови, тој ги опишува настаните кои што во тоа време во Кина превирање граѓански војни ќе резултират со воспоставувањето на династијата Суј, која што кратко, но е замената од многу подолговечната веднаш после тоа династија Танг. И веќе тој дава и конкретни, значи, податоци, значи, за политичката титулатрија во Кина. Значи, тоа нарекува, ќе одиме поред, значи, тој го нарекува, значи, кинескиот владетел со, значи, на грчки го пренесува на неговата титула како Тај-сан, а ја преведува како Божи син. А тоа пак кореспондира со што? Со кинескиот назив Тиенци, што буквален превод тоа е официјална титулатрија за врховен владетел, превод значи син на небото. Логична е тука семантичката конотација, Божи син, син Божи, така. Да? Додека пак самата држава Кина ја нарекува Тавгаст. Можете ли погодите од кај доаѓа тоа? Не. А ово многу ни кажува, самото користење на тоа Тавгаст, многу нас не кажува. А што ни кажува? Тоа дека станува збор за туркиски јазик посредник преку кој што овој значи назив влегува во грчкиот јазик. Ќе објаснам и зошто. Затоа што во периодот некаде 3-4 век од нашата ера, што е време на нестабилност во северна Кина, големото, значи, од територијата на таа северна кинеска низина се запоседнати токму од овие северни, да речеме, номадски, на кои се формираат своји династии. И најсилната од нив, династијата Веј, или ја нарекуваат понеќе Пејвај, Северен Веј, е основана од народот Шемпе, кој обично се смета, некој смета дека е прото-туркски, некој дека е прото-монголски, но не бедни протурци, прото-монголите сите се алтајци, многу блиски се. И нивната владетелска династија се викала Табгач. Па така зборот, името Табгач, навлегува во туркските јазици и пред целиот среден век, значи со името Табгач во туркските јазици на Централна Азија била нарекувана Кина. Со други зборови, значи, ние можеме да знаеме дека Теофил Ексимоката своите, како да речеме, информации, своите информанти во врска со Кина ги имал меѓу турките. Како? Тука се поклопуваат сите коцки. Така? Зошто?
Затоа што која е, дали ви е познато на вас, која е источната точка до која што повторно имаме историски наратив, дека има дојдено некогаш нека византиска официјална делегација државна. Со првиот турски хаганат, тоа е мисијата на Земар Киликиски, значи кој што во 659 година од нашата ера, значи со повластување на Василевсот, нели Јустин II, е испратен до седиштето на тогашниот хаган Мукан, од првиот турски хаганат, а неговото, да речеме, седиш, како да наречеме, тој хански логор, нели, се смета дека се наоѓа некаде помеѓу планините некаде Тиеншан и езерото Исикул во денешен Киргизстан, значи некаде на тоа тромеѓе помеѓу Кина, денешен Казахстан и Киргизстан. Сега, а зошто бил пратен Земарх таму? Тука има предисторија. Имено, и да, против кого? Точно, против сасанидите, против Иран. А како доаѓа до тоа? Како рековме ние, кој беше од овие што се народите, територии во Централна Азија, на патот на свилата, кој од нив најмногу биле застапени во таа трансконтинентална трговија? Тоа биле согдиците, така. Меѓутоа, во 6 век согдиците, значи, Согдија, станува протекторат, односно се завладеани од турскиот хаганат. А турскиот хаганат е јасно во непријателски однос со сасанидски Иран, или на југ. Така што согдиците сега нив им биле затворени, значи им биле затворени просторите за трговија што одат преку патиштата за трговија што одат преку Иран, така. И тие се обидуваат да најдат замена за тие јужни патишта на кој начин? Затоа што би го пренасочиле, значи, трговијата на свила северно од Каспиското море, значи преку долна Волга па до Црно море, каде што веќе се воспоставува трговска врска со Византија. И токму таквото отворање на второ огранок на патот на свилата северен е економската база, знаеме ние, на која е една многу интересна држава во раниот среден век, значи сосредоточена на долниот тек на Волга, за која што, нели, југословенскиот писател Милорад Павич има напишана книга. Тоа е хазарскиот хаганат. Точно. Значи без тоа отварање на тој северен огранок па до свилот не би постоел. Тоа е смислата на постоењето, тоа е економската база, нели? Не би, а како доаѓа до тоа? Значи, од само момент. Овде отвори една интересна геоисториска анализа, мултивекторна, доста оригинална, ме подсетува на анализата на Пјотр Бицили, еден руски историчар, историософ во прва половина на 20. Ако не се лажам, дали е тој Бицили кој што современо престојува во Скопје? Има, да. Тоа време, значи почеток на прва половина на 20 век, кој што се обидува, значи тој е оној дел од таа руска интелигенција кој се обидува да ја релативизира евроцентричната историографија до тогашна и да се обиде да даде некој легитимитет и на номадите и на таа азиска димензија на руското постоење, и тој го спомнува токму овој момент на византиско-турско-кинеските односи и има еден дел каде што вика, а што ако успееше тој сојуз, века, дали уште тогаш немаше да имаме една источна димензија која што многу подоцна преку Џингис Кан, посебно во толкувањето на Трубецкој, уште еден автор. Наследството на Џингис Кан. Да, наследството на Џингис Кан, кој што токму во овие струења ги гледа оние, јас би рекол, хардверски елементи на руската империјалност. Значи, што и сакал овде, само да заклучам овој дел, дали спомнавме дека и она прво патување кинеско
кон Римското царство, кон Римскиот империум, ја има таа политичка димензија. Сега пак се навративне на тоа, дали туркиските народи, хазарите ги спомнавне, ете каганатот го спомнавне, неја има таа некоја клучна улога, се уште недоволно сватена, разбрана, може и поради денешно манкање на тие полимати. Значи имаме едно неверојатно специализирање каде секој ја гледа својата специјалност, а не се обидува холистички да ја свати историјата и тој од низ вековите. Дали тие туркиски народи не играат таа улога на некој катализатор, политички, геоисториски, цивилизацијски, меѓу тој краен исток и тој краен запад на древниот свет? Дефинитивно да. Затоа што ако гледаме, значи не зборуваме само директно за условно кажано за државни творби кои што се туркски по, значи мнозинство по етнички характер, туку често доаѓаме да речеме хуните ги спомнав нешто. Да, хуните, тој пронашо дали биле туркски, дали прото номадски, во секој случај исток запад, истата степска магистрала ја прават. Степска магистрала, тоа е точно, да. Истовремено имаме многу туркски династии кои што се вкоренуваат и во иранскиот свет, и во се до Анадолија, да селџуčкиот султанат, нели, Рум султанат, кој буквално значи што значи? Римски султанат. Ромејски султанат. Има во некои периоди каде што и во Кина веќе спомнатата династија на нели Табгач, што е на северен ве, и многу има семејства кои што се, да речеме, вклучени во кинеската елита, па дури некои претпоставуваат дека и условно кажам, најславната кинеска династијата Танг, значи родот Ли, дека што е нели родот на династијата Танг, дека ти имаат некој турско потекло, и тоа може и тоа го објаснува зошто од сите кинески династии токму династијата Танг најмногу била заинтересирана геополитички за Централна Азија. Не е битно, значи ова се преточено, да, но како еден таков условно да кажем интегративен или комуникацијски фактор, да, тоа е многу интересно. Значи го имале тие турски народи во средниот век, и што иронично, можеме дека на просториите на денешната држава Иран, дека токму селџуците како турска династија се најзаслужни за процутот, значи, на персискиот јазик и литература. Зошто? Затоа што нели после арапското освојување ренесансата, значи културна иранска, значи со Фирдуси, целиот тој интелектуален, значи процут на што го имаме под династијата на Саманидите, не се случува на територијата на денешен Иран, државата Иран, односно Персија, поред Парс, односно Фарс областа, туку во денешна Централна Азија. Тогаш биле уште тоа биле иранско етнографско јазични простори, значи тие се туркизираат некаде после 11-12 век. Дури со седиште нели во денешно Узбекистан, токму овие градови Самарканд, Бухара, и дека турките, односно селџутите, од нив ја преземаат, значи, таа свест за персискиот јазик како елитно културен јазик, персиската култура како, значи, нормативна култура, и дека тие после ја шират таа, значи, таа елитна култура на територија на западните делови од иранскиот свет, која што во тоа време била елитно арабизирана. Да, секако населението си било персиско јазично и се. Меѓутоа дури и династии како што се бујидите од баш од територијата на Парс, значи на Персија, нивен официјален јазик бил арапски, за разлика од нивните источни собраќа од денешна Централна Азија, кој што си бил персиски. На турките официјален јазик им бил персиски. Дури ако не се лажам, и на Отоманската империја персискиот јазик бил официјален се до, ако не се лажам, Султан Селим II, кој што го презема, нели, после освојањето на Египет го презема халифатот, нели, сунитскиот халифат, и тогаш доаѓа до, условно кажемо, може да кажеме, обид за еманципација од, значи, тој културен персизам, односно иронизам. Сега да не отидовме, значи, отидовме предалеку.
Сега како доаѓа до оваа мисија на Земар кај турскиот Хаганат? Рековме дека согдиците од овие очигледни економски причини сакале да отворат трговски патишта кои што од север би го заобиколувале, значи Каспиското море, и за таа цел еден од нив, тие согдиски трговци по име Манијах, можеме да претпоставам што бил по религија тој. Манихеец? Манихеец, како Манијах превод би значило побратим на Мани. Да. Убаво си отпатувал по споменатата северна рута и преку Азовско море и Крим си доплавил после до Цареград, каде што си имал аудиенција на Византискиот двор, го изложил својот план и мисијата на Земар, тој пак значи, тој самиот ја прави оваа мисија, значи во договор со Истеми Багадур, кој што бил Јабгу, односно како да речеме гувернер, управител на западниот дел од турскиот Хаганат. Како што рековме, Манијах го изложува својот план, значи пред Византискиот двор, и потоа Земар, спонатиот Земар Киликиски, заедно со Истеми се враќат и одат, значи, на што се вели, на на бацирака кај значи турскиот Хаган. Каде што го условно кажано го ефектуира тој договор и на тој начин после се отвора таа северна траса на патот на свилата. И така нам ни е совршено јасно сега од каде Теофил Аксимоката ги добил своите информации за Кина. Значи тој ги добива од мисијата на Земар. И затоа тоа го гледам поради користењето, значи, на турски називи во таа смисла. Добро. Како што видовме, значи Теофил Аксимоката е првиот, условно кажано, запад, ја би рекол медитерански, значи историски извор, значи историчар кој говори за внатрешни случувања во Кина. Но и кинеските извори имаат возвратено таа љубезност. Значи веќе сега, значи во оваа епоха, значи во раниот среден век, значи ние имаме веќе ни е познато и од анализа, значи, на кинеските историски извори дека тие веќе добиваат многу подетални информации и за внатрешните случувања, политички случувања во тогашната, нели, во тогашното меѓународно поле, што се однесуваат на Византија. Но пред да почнеме со нив, ќе се држиме на една ономастичка промена. Односно, како што рековме, кој беше првиот израз, првото име со кој што го користеле старите кинези за римските име, тоа е Тачин. Меѓутоа, некаде после 6-тиот век, тој назив го се заменува со називот Фулин, во современи изговори Фулин, ама се реконструира дека во среднокинески изговор би било некако Петлим или Бат-Лам. Каде доаѓа таа промена? Веројатно таа промена доаѓа затоа што веќе имаме отприлика некои подиректни контакти, затоа што за разлика од Тачин, кој е целосно имагинарно име, дадено име, значи ние си сакаме да ги замислиме во нашата имагинација римјаните како огледален израз на самите себе, затоа им го даваме нашето име на нив, така? Ама бидејќи сега веќе очигледно дека во овие два слоја, конкретно во вториот, дали да е Лим или Лам, на старокинески Рм, се користи името, се фигурира името Рим, Ромеј, Рум, така? Односно дека веќе сега тие го означуваат точниот ендоним, значи внатрешното име со кај што самите, значи Ромеи го користат за себе си. До тука имаме една малку, значи еден мала лингвистичка енигма. Да, вториот слог очигледно е го изразува топонимот Рим, ромејство, Рум и така натаму. Од каде овој првиот, односно Фу, по сегашни изговор Фу, тоа тогаш било, значи, Пет или Бет. Сега, повеќето, значи, лингвисти во него гледаат дека во тој прв слог гледаат дека некој лабијален, односно уснена согласка на јазик посредник. Најверојатно некој од иранските јазици од Централна Азија, затоа што да, навистина,
името Рим, нели? Во тие јазици се пишува, мислам, се изговара на почеток со еден консонант, односно лабиален консонант, например, не знам, на бактрски вром, на согдиски, пардон, на бактрски фромо, на согдиски вром, на партски фром, и јерменско ги имаме, нели, тоа е хром. Меѓутоа, јас лично мислам дека може би поверојатно објаснување за овој назив во кинескиот јазик е ако земеме дека тој доаѓа од сириската, леко сакате арамејската, значи арамејската фраза Бет Ромаја. Значи, според тоа подобро го објаснува, значи овој Бетлем, пардон, Пиетлим или Батлам, таквиот тип на изразување е типичен во таа сириско-јазична, во тоа сириско-јазично именување на држави. Така, например, на сириски, а тоа е официјалниот јазик, тој е и официјален, службен и литургиски јазик на црквата на истокот. Значи, сите оние христијански заедници, во Сасанидската иранска империја со најголема концентрација седиште во Месопотамија. Нивната митрополија се наоѓала каде? Во Ктесифон, така главниот град на Сасанидската империја. Не е битно, во сирискиот јазик не го мешаме со современа Сирија и со арапите, тоа е друго, тоа е, можам после да објаснам што се подразбира под класичен сириски јазик. Односно, имињата на државите се означуваат со секоја со двојна фраза, каде што првата е Бет, буквално значи дом. Значи, на сириски Индија, Бет Хиндај, домот на или областа на индиците. Персија, Бет Парсај, нели, за римската империја, Бет Ромај, Кина, Бет Синај. И дека сметам дека можеби преку првите контакти со оваа црква на истокот, ако не се лажам, сирискиот јазик, односно арамејскиот, истата службена функција има и во манихејството. Значи, за кој што има така присутен, дека можеби со нивно посредство доаѓа до овој нов назив веќе за Римската империја, односно за Византија од овој период. Петлим или Батлам. А во современ изговор Фулин. Така. Сега, ако служувате, можеме да прочитам неколку историски извештаи што во кинеската историографија од овој период се содржат за Фулин, што кажавме, односно за Римската империја. Добро. Вика, пратеници значи ова е книгата на Суј е кратковечна династија, значи кинеска династија, значи самиот крај на 6 век, почеток на 7 век. Вика, пратеници од Персија редовно ни доаѓаат во посета. Одејќи 100 ли на запад од нивната земја се наоѓа Хајшу. Хајшу, некој смета дека е веројатно Ерменија. Како е Ерменија на ерменски? Хајастан или Хајк, да, стане персискиот суфикс, да. Добро. Додека 400 ли на исток е земјата му, не знаеме што е. Одејќи пат кон северозапад 4500 ли се наоѓа Фулин, што Византија. И се понатаму. Државата Фулин, позната и како Тачин, се наоѓа над Западното море, тоа е Индискиот океан, кон југоисток таа се граничи со Персија. Незината територија се протека над 10.000 ли. Во неја има 400 градови. Зданијата се густо градени едни до други. Ова е од старата книга на Тан, името на наследната династија. Сега, и во новата книга на Тан, исто се дава и друг опис на Фулин, односно на Византија, вика Фулин е всушност Тачин, познат од минатото. Значи, јасно го кажат преименувањето, и се наоѓа над Западното море, па од тука понекогаш нарекувана и западноморска земја. Да. Горете, значи, овој тип на податоци не се разликува многу од оној тип, значи, на податоци што ние го имавме, што ги имавме во тие географски опишувања за Римската империја. Меѓутоа, она што е веќе
Добро. Оно што е веќе интересно е што покрај вакви географски описи, така, ние веќе наоѓаме во кинеската историографија од епохата на династијата Танг, значи тоа е помеѓу почетокот на 7-миот век од нашата ера до почетокот на 10-тиот век нашата ера, веќе и подетални опишувања, понекогаш и на збиднувања, политички збиднувања, пардон, надворешно политички збиднувања сврзани со Византија, односно со Римската империја. И исто така, што е многу веќе битно, имаме историски извори кои што говорат за пратеништва, делегации од Византија кои што биле примени на кинескиот двор на династијата Танг. Па така, во старата книга на Танг се вели, вика, во 17-та година од ерата Джен Јуен, тоа е 643 година новата ера, кралот на Фулин, Византија, Потуоли, добро, некои претпоставуваат дека се однесува дека е фонетски пренос на Погонатос. Погонат, значи тоа е прекр на византискиот император Констанс II, Погонат, значи брадестиот. Добро, кој испрати пратеништво кое принесе како дарови црвено стакло, јуџинџин, не знаеме, нешто пред би дошло како екстракт на зелено злато, што и да е тоа, и други предмети. Царот Тајцон, нели од династијата Танг, од своја страна им укажа особена чест со послание запечатено со царски печат, великодушно дарувајќи ги со свила. Вика, откако народот Таш, тоа се арапите, зошто? Значи, затоа што персиците се самите ги нарекуваат арапите Таи, според Тај, едно од арапските племиња со кои што тие си имале, значи, работа, а понатаму во формата таджи, значи се персиците ги нарекуваат сите муслимани за вака се вака инверзно на крај со зборот таджи, односно таджик да бидат означувано и исламизираните персици. Тука имаме и Таджикистан, денешна држава, не е битно. Ама во тоа време под тој назив подразбираат примерно арапите. Вика, откако народот Таша, тоа се арапите, се издигна и ја презеде власта над оние земји, го испратија тие по својот полководец Мои, тоа е Муавија, првиот халиф на омејадскиот халифот, да ја стави под обсада нивната престолнина, Константинопол. Што е точно, тоа е познатата арапска обсада на Константинопол, нели? Меѓутоа, по пат на договор, нели византиците, нели, тоест фуглинти успеа да воспостават мир, барањки да им биде позволено во замена секоја година да плаќаат принос во злато и свила. На тој начин тие станаа зависни од Таше, арапите. Во втората година од ерата Ченфенг, 667 година е тоа, испратија тие пратеништво, кое што како дар донесе тиеџа, што материјал и тоа не знаеме што стока. Еве добро. Во првата година од ерата Тацу, 701 година тоа е, ти испратија уште едно пратеништво до дворот. А во првиот месец од 7-та година Кајан, тоа 719 година, нивниот владетел прати еден великодостојник на Тухоло, тоа е превод Тохара, Тохаристан, ели? Тоа е денешен, како би му дошло. Тоа ствари новото име на Бактирија, значи тоа е повторно, че и северен Авганистан и јужен Таџикистан, со дарови што се состои од пара лавови и антилопи. Неколку месеци тој исто така испрати до дворот монах, или монаси, не знам, кинескиот јазик, како не го знаеш контекстот, нема еднина или множина на именките, со голема доблест. Сега, ние не знаеме сега точно кој ги испратил овие византиски делегации до Кина, кои што дошле до Чанган, тоа е до престолнината на династијата Танг, тој е денешниот град Шијан во кинеската провинција Шанши. Кој ги испратил? Значи сега, според хронологијата што е дадена тука, веројатно таа прва мисија, се поклопува со Констанс II Погонат. Третата што ја спомнува, хронолошки се поклопува со владењето на Тибери III Апсамар, додека вакво третата мисија што ја спомната со владењето на Лав III и Савриски, познат по што ги почнува нели иконоборските спорови. Така е, да. Игор, овде се отвара уште една оска покрај оваа претходната
значи таа степска магистрала која што веќе спомнавме, овде е црквата на истокот. Да. Значи црквата на истокот одигрува една историски феноменална улога, каде што токму преку неа Кина добива како не само посредник, туку како еден клучен актер преку кој што Кина успева да навлезе веќе во една, јас би нарекол, тродимензионална ромејска стварност. Значи и политичка, и стопанска, и Ромеја, ете би можеле да не речеме земјата на ромеите, Рум, веќе навлегува во кинеската стварност, во кинеското сваќање. Сега, тука мене би ме интересирало која е овде пак улогата, дали можеме да ја детектираме таа историска улога, тој феномен на црквата на истокот, ако во овој случај со тие туркиски народи, со таа степска магистрала, имаме повеќе една политичко-организаторска улога во тој триаголник, нели, меѓу источниот и западниот, условно пол на евроазиската маса, и тие туркиски степски магистрали како некој нужен трет дел од тој триаголник. Дали овде повеќе не гледаме еден цивилизацијски катализатор, кој што ги убрзува, им дава некоја нова смисла, некоја нова динамика на тие контакти, кој што, ете, видовне во класичната антика се доста штури, така, има доста штури информации. За сега одеднаш ние да добиме, така да речам, една 3D колор динамика, многу поинаква, нешто зашто овие рани антички автори би можеле само да сонуваат. Значи, оваа црква на истокот и потоа, например, ете, во времето на Джингис Кан има, ти спомнал своите предавања, нели, монголи со несторијанско-христијански корени, во такво милје. Не зборуваме само за монголите, дека во времето на династијата Танг, значи, црквата на истокот и тоа како е присутна, значи, на територијата на Кина. Само момент, значи се работи за милениумски феномен, апсолутно избришан од историјата. Значи, за нас христијанството тоа е православие, римокатолицизам, протестантство. Точка. Ете, спомна Ерменија, дури и оние ориентални цркви, или монофизитски од Ерменија до Етиопија, многу малку ни се познати, ермените ги трупаме културолошки во православни, а да не зборуваме за ова несторијанска оска, ајде да ја наречеме, која што е потполно избришана од источно-сириска, да речем. Сириска, да се едно, која што е потполно избришана од нашето сознание. Каде се тие во кинеското сознание за Византија и за цел овој пат кон западот? Инаку, значи, црквата на истокот, тоа е официјалниот назив, ЕТДМНХ, значи црквата на истокот, што е како значи на ова нова црковна заедница, да кажеме, значи таа е присутна на Кина од самиот почеток на значи на 7 век, кога кажуваме присутна, не зборуваме само за голо присуство на диаспорична заедница, туку и за обид за културна, значи за акултурација. Во токму во овој период. Изворна заедница. Да, во овој период, значи во текот на 7 век, макумина се свесни дека на кинески е преведен, значи, Новиот Завет, значи, најголем дел од книгите, значи, општо на Светото писмо, значи, и од Стариот Завет, дека се создавани оригинални теолошки дела на кинески јазик, и дека тоа многу интересно. Споредба, тоа е неколку века. Тоа пред Кирил и Методи, точно. Да имам точно. Тоа е пред Свети Климент, пред Кирил и Методи, така, значи, тоа е парадоксално дека кинескиот јазик станува, условно кажано, христијански јазик пред старословенскиот. Нели, ние се гордееме како колевка на словенското христијанство, значи, да ги имаме предвид овие, како да ги кажеме, историски, таа една историска перспектива и малку да имаме смирение колку ние малку знаеме за историјата на христијанството воопшто.
особено за неговата источна dimenzија, колку малку знаеме за христијаното, речеме во Индија, конкретно во Јужна Индија, така? Малабар. Да, Малабар, точно. Тоа е современата индиска држава Керала. Само момент, во врска со Малабар, постојат преданија меѓу тие томини христијани таму, дека тие продолжуваат да го шират Евангелието исто на исток. Кон некои земји, сега дали е Кина, до денес има и тука спекулации, значи уште пред 7 век. Ама сето ова е надвор од тоа наше мејнстрим спознание. Ако Малабар е на некои далечни маргини, што остана понатаму за тие изворни христијански заедници во Кина. Така е. И нивната христијанска, конкретно ако ќе збориме за Јужна Индија, за Малабар, нивната христијанска традиција далеко постар од најголем дел од западноевропските, мислам, па источноевропските, јасно. Апостолска. Да, секако, да. Исто да рече, ако еве кога ќе зборуваме за тој реално Индискиот океан, нели сите знаеме тука што може да сместиме Етиопија. Сте чуле за островот Сокотра? Да, јужно од Јемен. По населението на Сокотра се до 16-тиот век мнозинство е христијанско. Така, дали сме свесни дека овако на првиот Вселенски собор во Никеја има учесник конкретно, кој што е од индискиот, просторот на Индискиот океан, сега од островот Дива, Дива, да, сега и сега тоа дали се продолжува дека станува за Шри-Ланка, цело или за Малдивските острови. Како и да е, значи те уште поисточно од Сокотра. Да, од таму и Теофил, мислам му било грчкото име. Дури од таму имало учесник, значи а ние целиот тој ареал е, како да кажеме, избришан во свеста субјективно, избришан од значи од менталната свест на ова, да речеме, западното христијанство. Па избришан е токму затоа ги спомнав овие руски автори кои што се труделе колку толку да релативизираат, ако не и делегитимизираат таа крајна евроцентричност во која ете Индискиот океан со сите тие острови на наш човек, значи и прва и последна асоциација би му биле екзотични туристички дестинации и ништо друго. Сега ова ние да го поврземе со некои апостолски, евангелски или рано христијански времења, значи ајде кои се тоа времења, Хераклеја, 100 бискупи, значи тука тој ареал. Тоа е за нас пофантастично од најфантастичните можни шпекулации. Зо има сигурно пишани документи историски, така? Да има докази, има документи, има споменици. Лично сум ги видел во лапидариумот на музеот во Шијанс, имаш христијански стели со крстови, така. Многу интересни иконографии, речеме. Најчести иконографии, речеме, представување на крст, крстот извира од лотос. Значи над лотос. А меѓу овие што се номадските народи, претежно турски, но некои и монголски на Централна Азија, исто малкумина знаат сега да им кажеме дека голем дел од тие племиња мнозинство биле христијански и тоа можеме да ги именуваме точно кој. Значи од монголските племиња, иако постои за некои од нив спорове дали биле монголски или турски, но и монголите и турките се многу сродни, па и не е битно. Тоа че најманите, кераитите, меркитите и онгудите биле мнозинство се најпознати. Да, биле мнозинство христијански, тоа не го знаеме. Чисто христијански или паганско христијански? Мнозинство. Значи, чисто, што тоа чисто христијански. Така. Не, да немате елементи со паганизам. Види, во фолклорот чеки, а во Европа чисто, да, мислам, елементи од паганизмот денес имаме, така? Ќе најдеме. Не е битно тоа. Чисто географско, меркитите речеме каде живееле. Јужно од Бајкалското езеро, значи некаде Буријатија, Северна Монголија. Онгутите каде живееле? Во Ордос. Ордос што е? Тоа е големиот свиок на жолтата река. Значи тоа е помеѓу Кинескиот зид и нели. Малкумина знаат дека мајка му на Хубилај хан, Хубилај хан е внукот на Џингис хан и тој е основач. Тој што го Хублај што го вика. Да, Хублај, да. Значи, кој е основач на династијата, монголска династија, Јуен во Кина, мајка му е христијанска, Сорхахтани Беки.
Или ако би направиле еден Интересно, обид за историски атлас за реконструкција на христијанството, би добиле цел еден потек од Бајкал до Малдиви. И од Малдиви потоа до Блискиот исток, до Кападокија, нешто веќе го знаеме, па оттаму пак горе преку степите до Бајкал. Не, тоа е точно, Значи, колку поголема територија од оно што знаеме во медитеранскиот реал. Да, Кина имаш, да речем, откриено е и веројатно и на ППТ презентацијата, гледачите видоа, значи во западна Кина, значи во Тунхуан, значи тоа е крајниот, значи тоа е провинцијата Кансу. Тоа е последната, значи, станица, значи, на големиот кинески зид кон запад. И тоа бил голем трговски емпориум во раниот среден век. И таму неверојатно се зачуване и поради сувата клима на пустината Гоби, има неверојатно добро сочуване секакви и од артефакти како уметнина и од текстови. Таму има многу, значи, христијански текстови, значи се на кинески, на арамејски, на сириски, неверојатно, дури некои јудејски текстови има се најдени, од сите вери можни, има текстови манихејски, зороастриски, будистички, јасно најмногу, што е логично. Има откриена, да речеме, и Христова икона на свила. Многу интересно. Иконографскиот тој уметнички израз наликува на представа на бодисатва. Меѓутоа представен јасно со на челото со круна со крст и носи жезл со крст. Многу малку сме свесни. Но кога сме ќе црквата, да. Кажавме, нели, сега зборувавме за тоа како имало она што во кинеските историски извори ги толкуваат како државни делегации од Византија, од Фулин, односно Бетромаја, да кажеме. Меѓутоа тука имаме еден битен историографски проблем. Во што се состои тој проблем? Во тоа што ниту единствен византијски извор од тоа време не спомнува дека праќал делегации до Кина. Тогаш како можеме да го помириме овие релативно детални извештаи? Не се фантазија. Од другата страна немаме докази. Не се фантазија. Како можеме да го помириме тоа? Многу едноставно, мислам, според мене многу едноставно. Која била најзначена институција во Византиската империја? Црквата. Односно, ако ја прифатиме хипотезата дека овие делегации што ги опишуваат кинеските извори кои што дошле на дворот на династијата Тан во Чанга, дека не биле делегации на дворот византиски, ромејски, туку дека биле на црквата, односно праќани од епископи, после ќе нагласиме најверојатно од кои од кои катедри, нели, епископ стукаш, како да кажем, условно кажано, нас тие, значи, елементите на слагалката ни се поклопува. Да се навратиме. Значи, во првиот извоз за првата мисија, нели, што условно кажеме византиско, што имаат примено кинезите од династијата, се вели дека ги пратил некој владетел на Фулин, крал на Фулин, што се вика Потуали. Некој го толкува тоа како Погонат, Константори Погонат. Меѓутоа, ако земеме предвид дека во кинескиот јазик јасно Л и Р, нема Р во кинескиот јазик, нели, дека Л го користат за фонетска транскрипција и транскрипција, фонетско пренесување на исто и на Р, дека сосема веројатно овој назив подобно Потуали да се крие еден грчки збор патриархис, односно патриарх. А особено, ако земеме предвид дека на арамејски и на арапски патриарх е Батрик. Дека сосема е можно, значи овие миси да биле пратени од најверојатно антиохискиот патриарх или пак од православни, да речеме, мелкитски заедници во Централна Азија. Сега ќе се прашаме, ако може вие нема се прашаме, гледачите сигурно ги спрашат што са мелките, така? Па тебе да кажем, тоа е да речеме производ од тие едни од по-тажни периоди на христијанската историја. Тоа се оние големи судири внатре црковни спорови, значи во некаде 4-5 век, сврзани од сега да не влегме христологијата, и кои што, нели, кулминираат со 4-тиот
Вселенски, односно Халкидонскиот собор. И што после што значи настанува раскол помеѓу условно да речеме таа црквата што го прифаќа значи Халкидонскиот собор како теолошки меродавен, значи тоа зборувам православната, па и латинската црква, нели, католичката, тоа не постои у тоа време, нели, да, за разлика со голем дел од блискоисточните, значи христијани кои не ги прифаќаат, кои не ја прифаќаат, значи таа теолошка определба на диофизицка на Халкидонскиот собор, и кои што се ние физикеве да ги наречеме теолошки, значи тоа се пред се египетските копти, кои што овие заедници, значи во Египет биле огромно мнозинство, во Сирија биле пола, во Палестина пак значи халкидонитите биле во благо мнозинство, не е битно. Значи тука меѓутоа како на Блискиот Исток ги нарекувале овие заедници што го прифаќале Халкидонскиот собор, ги нарекувале зошто? Затоа што после Халкидонскиот собор, значи теолошката, односно христолошката определба, значи на Халкидонскиот собор станува официјална доктрина на црквата во Римската империја на Византија. Значи зборот Малка на арамејскиот крал, цар. Значи мелкици приврзаниците на царската странка. И со тој назив ги означувале значи тие приврзаници на византиската ортодоксна традиција. Значи с други зборови ние сме мелкити во тој контекст. Сега, овие заедници мелкити каде ги имаме најдалеку на исток? Ќе се изненадите. Што до Манџурија? Вака па, Ќе се изненадите. Само би сакал, ја спомна Антиохија, Да. канонската територија на Антиохиската патриаршија од сам почеток е дефинирана како цела Азија. Исток. Така, да, Исток. да. Нема конкретно, Да. Не и денес во нивниот наслов се спомнува. Али Исток нема некои граници тој. И не, ама тоа била значи територија каде што тие мисионерале, за разлика на пример од Рим, Цариград, кои што имаат други територии, така да не треба да не изненади дека нивни луѓе, нивни мисионери оделе се до Кина. Инаку во врска со тоа докаде најдалеку стигнале империјални. Да, дали сте чуле за поимот Ромагира? Да, па не баш од тебе, мора да знам дека тоа слушав. И па не треба да не изненади ако видиме сета историја на римско-персиските, ромиско-персиските војни, значи се до арапската плима. И јасно како што од една страна имаме едно персиско навлегување уште во стариот век, уште пред освојувањето на Александар на Балканот, например во Тракија. Така логично е дека мора да има некој присуство, дали трговско, дали како заробеници на истокот. Значи тоа е едноставно во било кој империјална интеракција најлогично е ова да се очекува, но пак нагласувам нашата игноранција на се она што е надвор од евроцентричноста дојде до тоа да ние ги игнорираме самите логични заклучоци кои што се наметнуваат од ова. Да, точно, да. Да, например, веројатно сте чуле за Ал-Бируни. Ал-Бируни е познат персиски, значи, полимат исто, се занимава од геологија, преку астрономија, математика, до оваква етнографија, што уште не. Медицина и што уште не. Тој е хварземец. Хварземец, знаете што е Хварезм, е областа, значи, на и тоа да нагласувам, во тоа време тоа се иранскојазични територии, не биле туркиски. Значи тоа е територијата на денешен северен Узбекистан, односно на устието на делтата на Амударија во Аралското, бившето Аралско море. Тоа е древна цивилизација. Малку знаеме, ние исто и за неа, не е битно тоа. Значи тој бележи дека во неговиот роден Хварезм се има мелкитски, христијански, тој детално се ги опишува нивните обичаи, имали некои специфични празници, како празник на розите и така натаму, кои што биле под јурисдикција на Антиохискиот патриарх. И исто тој бележи дека во Мерв, тоа е исто
еден од основните центри на патот на свилата во Централна Азија, а тоа е на територијата на денешен Туркменистан, на тромеѓето меѓу Туркменистан, Иран и Афганистан, дека постоела ромејска митрополија, така нарекена, Рум, уште од четвртиот век. А откриен е печат, значи од Сасанидски Иран, значи на таа територија каде што е титулата, значи на епископот на дадена територија е католикос. Католикос ние знаеме дека значи во црковна титулатија со тој назив биле означувани поглавари, значи на помесни цркви на територии надвор од Византиската империја на исток. И ден денеска и поглаварите на Грузиската и на Ерменската црква носат титулата овакво католикос. А сега одиме и понатаму. Докаде најна исток имаат стигнато, условно кажам, нашите мелкити, православните од византиски обред. Тоа треба да знаеме дека во 540 година Шахан Шахот, односно на Иран, што значи Шахан Шах у превод? Крал на кралевите. Така, да. Хосров први Јануширван, така. Значи, тој значи во текот на војната со Византија ја пленува, успеа да пленува Антиохија привремено и незините жители ги депортира во Месопотамија, каде што за нив основа град, нов град кој што наречен Хосроева Антиохија, каде што е преземена целокупната со своја црковна структура, со епископ, со значи свештеници, ѓакони, со се. Што значи освен Хосроева Антиохија, овој град бил нарекувани Румаган, буквално град на ромеите. И таму бил востоличен католикос, значи поглавар на таа помесна црква, кој се наоѓа под врховна юрисдикција на Антиохискиот патриарх. И токму за ова пишува Прокопиј Кесариски, нели, во неговата за Персиската војна, нели? Само мала споредба. Ова ме потсетува на овие диаспорични заедници кои постојат и денес. Например, како што ги имаме во Западна Европа, Северна Америка, Австралија, например, на наши православни во Калифорнија, седно во Австралија, каде што токму црквата е тој чувар на тој идентитет. Да. И сега што е овде интересно? Значи, се повикуваш на конкретни податоци, но ние може да предпоставиме врз основа на тој искуство на империјалните интеракции, но и на логиката на миграциите. Ако имаме наши луѓе диаспорни кои што живеат на севкупната територија на западот, на западниот капитализам, например, од Австрија до Калифорнија, на ист начин и овде би можеле да предпоставиме дека тие мелкити империјални христијани би можеле, следејќи таа динамика на миграциите. Тие сами не се нарекувале мелките. Не. А како се нарекувале? Ромеи. Точно, да. Ромеи, Рум. Значи, тие империјални христијани дали би можеле да предпоставиме и дали може има и некои докази дека исто на сличен начин се диспрезирале на севкупната територија државна империјална на персискиот Шахан Шах? Сосема е можно. Значи сосема е можно, да. Тоа не може никако да се исклучи. А докаде оди таа територија? Сега сагата сега продолжува. Да. Значи после основањето на Абасидскиот халифат, значи кога седиштето на халифатот од Дамаск се преместува во Месопотамија, значи вториот абасидски халиф Ал-Мансур, значи го депортира населението на оваа Хосроева Антиохија, односно Румага, во областа Шаш. А тоа е територијата на буквално на околу денешниот град, главен град на Узбекистан, Ташкент, кој е на самата граница со Кина, каде што таму е основана митрополијата Ромагирис. Исто, значи православна по византиски обред. И тоа го пишува еден арапски православен автор, Ибрахим ибн Јухана, во неговото житие на патриархот Антиохиски Христифор. Вика и вели, кога синовите на Агара, односно арапите, го подигнаа градот на мирот, тоест Багдад, патем речено, Багдад е нагален назив. Инаку арапскиот назив на што ние го нарекуваме Багдад е Мадината Салам, градот на мирот.
А Багдад не е арапски збор, чија? Персиски. Што значи превод? Многу едноставно, и ние го имаме истиот збор. Божидар. Божидар, токму. Да, Багадат, даден од Бога, да, Божидар. Добро, окей. Да. Значи, кога синовите на Агара го подигнаа градот на мирот, односно Багдад, тие решија да ги преселат оттаму христијаните во една од далечните персиски земји позната како Шаш. Таму го пресели и католикосот во придружба со неговиот клир. Овие населеници беа познати како заедницата на ромеите, ромагирис или на арапски румаджерт, и тоа име го носат до ден денешен. А ова е, значи, буквално на самата граница со Кина, а во времето на династијата Танг и бил под, кажеме, кинески протекторат или сизеренитет, вакво поточно. Да речеме, ние во 11-тиот век, антиохискиот патриарх Петар III, во својата преписка со, значи, патриархот на градот, тој во Венеција, Доминик II, значи, како се фали самиот, вика, јас и моите предходници ракополагаме и праќаме во Хорасан и Ромагирис архиепископ Католикос, кој од своја страна посветува митрополити за таа земја, под чии омофор се наоѓаат бројни епископи. 11 век, времето Да. на Самуил Да, и на расколот меѓу Да. Исток и Запад. Има бројни епископи во, значи во Бројни ромејски. Да, ромејски, не збораме за овие што се Православни. нив. Да. Да. Ништо не знаеме за нив. Ние ништо не знаеме Да. за цела една православна диаспорична култура во бивша Советска Централна Азија, преведено на... Колку тоа диаспорични не можеме да знаеме, затоа што Веројатно изворни познато ни е литература, наречеме на православна, значи халкидонска од византиски обред на согдиски јазик и преводна и домашно создавање, значи. Ама Игор, тоа тоа е многу силно известно заедничи. во момент. Сега во овој контекст ние можеме да сега да разбереме дека оние делегации што ги имаат примано на византискиот збор, затоа што како се нарекувале овие луѓе само? Заедници. Ромеи. Тие се ромеи. Тие се цивили, тие буквално себе се гледале како представници на цивилизацијскиот поим, како нешто ромејосина, ромејство на истокот. Со други зборови, кога тие затоа што значи она така што е милетски систем на Османската империја, не е ништо ново измислено во суштина, дека религиозните заедници во значи христијанско, односно православно во мнозинство не христијански да земји како што била Иран, Сасанидски или Абасидскиот халифат, си функционирале како имале, слободно можеме да кажеме, еден вид на општествена, нема да кажем политичка, општествена автономија. Тоа значи дека епископите имало власт да судат, значи во спорови кои што се да речеме во суштинска автономија. Со наследно право, бракови, па дури и во некој случај во кривични спорови каде што не се вмешани надворешни луѓе, туку само во истата заедница. И епископот ја представува таа заедница пред власта, но и пред странскиот, со други зборови. Овие, значи дипломат. Да, значи овие пратеништва, нели од од ромеите што ги имаат примено, значи кинеска династија, многу веројатно да се пратеништва од можно е од токму од оваа митрополија Ромагирис, а можно да и од некои други епископи што се спомнати, во кои веројатно за своите заедници бараат некои права, привилегии при тргување. Можеме да претпоставиме, така. И уште една забелешка, значи кога се кажува, тоа не треба да не зборуваме, се кажува дека владетел на ромеите, односно затоа што да се запрашаме во колоквијално и во македонскиот и во словенските јазици, па и во грчкиот, како е епископ, како ние го значи? Владика. На грчки деспотис, буквално владетел. Исто индиција дека навистина спланува збор за вие епископи што се наоѓаат во Централна Азија како исходна точка од каде што биле пратени овие пратеништа до династијата Танг, ја наоѓаме и во даровите што ги носат. Што даровите ја носат? Антилопи, не знам, значи извинете, значи тоа се
Значи тоа се дарови, не знам, или станало конкретно и за фауна, која, извинете, не е византиска, туку типична е за Централна Азија. Апропо изворноста, само би направил една мала споредба. Значи, ние ги спомнам на овие руски мислители кои што доаѓаат со руската револуција. Сега, таа руска задгранична црква почнува со руси за постепено да даде некој Серафим Роуз, изворен англосаксонецко и не е само тој. Кој, значи, колку е тој сега русин, дефинитивно не е, ама и тој е некој ромеј, англосаксонски, и тоа во која прва, втора генерација. А сега, колку векови минуваат од она прва епископија ромејска, која што настанува во Персија, до овој сега период, 7-8 века, ако добро пратев. Значи, во овој случај, Серафим Роуз е продукт на неколку децении мисионерство на денешниот крајен Запад. А овде имаме векови на континуитет, векови на заедници, за кои што ништо не знаеме и кои постепено, сигурно, следејќи ја таа логика на миграциите, следејќи ја таа логика на демографијата, постепено од диаспорски стануваат изворни. И стануваат дел од таа изворна култура на тие народи. Да, точно. И тоа е тагата, тоа е трагедијата, значи колку нашите знаења во тој поглед се, јас не би кажал ограничени, колку само ограничени, затоа што не ни истражуваме ние во таа насока. Тие материјални докази од Ташкент се сочувани бидејќи со исламската наезда, се што не е исламско, обично исламистите ги уништувале претходните материјални докази. И тоа е стереотип, значи со векови тие, значи со векови постои. Тоа денес постои. Најголемиот удар, да речеме, за тие заедници, јасно не се не се нечија арапите, туку Тамерлан. Тоа е Тамерлан е веќе 15 век. Да. Колку века има сега? Од настанувањето до Тамерлан. Да, така е. Значи, подолго време тие постоеле отколку што ние сме христијанизирани. Да, точно. Под услов Кирил и Методи да ги земеме, како да. Сега, дали во Кина можеме да најдеме, да кажем, кои материјални докази за присуство на православна црква од византиски обред на таа територија на династијата Танг. Релативно многу малку, но пак има. Да речеме така, на одјалиштето во локалитетот Булаик, близу градот Турфан, тоа е во сегашната најзападна кинеска провинција, нели Шинџен, значи откриен е псалтир на согдиски јазик, каде што насловите се дадени на грчки, ама се гледа дека значи овој документ, значи овој псалтир не припаѓа на црквата на истокот, туку припаѓа значи на византиско православната традиција и затоа што да речеме значи преводите прво затоа што има и грчки наслови или на псалмите, и второ да рече значи календарските значи определба, ознаки што се во овој псалтир соодветствува значи на византиски, значи на византиско обредната црква, да кажем православната црква, и плюс јазично значи преводите кореспондираат со кај што има разидување со на псалмите со оние на Септуагинтата, нели? Што користиме нели и ние православните, за разлика од не со Пешитата. Пешита тоа е официјалниот сириски превод на Стариот Завет. Превод што значи Пешита, дали знаете? Проста, едноставна. А со кој друг збор кореспондира, исто како ознака за еден превод на Библија? Вулгата. Латинско, за тоа смисла, проста за општонародна употреба, по таа смисла, да. Значи, ова е века доказ дека на територијата имала заедница, која што го користел тој псалтир, така. И понатаму, и тоа е многу интересно. Една од најпознатиот споменик на христијанството во Кина од династијата Танг, тоа е познатата стела од Шијан. Шијан е име на денешниот град, а за време на династијата Танг тоа е престолнината на државата под името Чангар, каде што голема меморијална стела подигната 781 година, монументална, сум ја видел,
нели во лапидариумот на музеот во Шијан, каде што е дадена таа двојазична, значи на кинески јазик има еден голем текст кај што пишува даден опис историјатот, значи на црквата во Кина, дадени се основните, значи теолошки определби, тоа е многу интересно како на кинески јазик се гледа како го користат јазикот на кинеската философија, на таоизмот конкретно за објаснување значи на христијански поими. И Троица и сестрите не навлегуваме сега во тоа, а исто така значи запишани се тука се веќе значи двојазично имињата на сите на клирот што присуствува при подигањето значи на стелата, значи на сириски и на кинески. Сега тука е многу интересно меѓу имињата значи на клирици што се спомнато има едно име на клирик Јоханис, напишано со сириски букви, значи на сириски, арамејски, и со дадено кинеско име овакво Хуитон, и еден Константинос и со кинеско име Џушин. Сега што е чудно тоа? Јоханис, што е? Кој е име тоа? Јован. Јован, многу логично. Арно, ама на сириски Јован не се пишува Јоханис. На сириски Јован е Јоханан. И на оваа стела има 6 мина Јовановци, од кои што со 5 убаво значи на правилно на сириски пишува Јоханан, само ово е даден Јоханис, односно даден е грчката варијанта на неговото име, односно на името Јован, односно Јоанис, што ни сведочи дека можна голема веројатност овој случај конкретно припаѓал на таа византиска црковна традиција, мелкитска, а не на ова. И второто име јасно Константинос е Константин. Ама Константин ова е нетипично име за црквата на истокот. Зошто е нетипично име? Затоа што тие никогаш не биле дел од Римската империја, па така нели покрстувањето на Константин немало влијание за нив никакво влијание и од тука кај нив не постои тој култ на Константин и Елена. Константин знаеме едно од најчестите византиски името. А што го прави многу интересно овој Константин, зашто неговото кинеско име гласи Џушин. Константин и сите знаеме од латинско потекло, Константинус значи постојан истраен. И па Џушин, кинеското име превод значи со истраена, со постојана вера. Односно семантички во кинеското име се содржи значи семантичката вредност на Константин. Со други зборови, тој може бил и свесен за значењето на неговото на оригиналното значење на неговото име, што влијало при изборот на неговото кинеско име, што исто така ни доста ни дава овакво да поверуваме дека станува збор за овие двајца, дека се дел од таа христијанско православно, односно таа византиска традиција. А и да земеме предвид хронологијата само. Така? 781 година е подигнато ова стало, точно знаеме. Така? Добро. Која година абасидскиот халиф Ал-Мансур ја депортира населението нели на овакво Румаган, односно Хосроева, Антиохија, Месопотамија во Шарбузбекстан. Тоа е буквално на граница со Кина во тоа време и под значи контрола на династијата така. 762 година ги делат само 20 години со мислам што е многу веројатно дека овие двајца монаси кои што присуствувале на подигањето на оваа стела во Шијан биле од Ромагерис. Оваа епархија. Добро. Тука јас сакам да завршам, но можеби еве чисто како да не останеме покуси со една информација, нели? За нашиот сограѓанин, Јустинијан. Зошто сограѓанин? Каде е роден? Има разни теории, ама тука е, да, Скопската котина, значи Прокопи, значи значи Прокопи вели дека е роден во местноста Тауресиум, близу каструмот Бадеријана. Сега Скопската котина ги имаме и двата топонима, во континуитет и Бадери и Таур. Но како да е,
во Скопската котлина, некаде, значи по таа основа е нас сограѓан. Тој Јустинијан е најзаслужен за преносот на технологијата на производство на свила на запад. Значи Прокопиј Кесариски забележува во неговата, за готската војна, за годината 550 отприлика, следниот настиг. Во тоа време, при Јустинијан Август, дојдоа некои монаси од Индија, откога го убеди императорот дека римјаните нема потреба повеќе да купуваат свила од персиците, му ветија нему дека ќе донесат се што е потребно за производство на свила. Му рекаа тие дека биле во Серинда, каде совршено го имаат изучено начинот на производството на свила. Откако му го соопштија ова, потикнати од штедри ветувања на императорот, тие заминаа пак назад. Кога се вратија со себе во Византија, донесоа јајца од свилена буба, кои се преобразија во црви што се хранат со листот на црницата. Ете, од тоа време започна производството на свила во римската држава. Значи, тие, овде пише од кој топоним, од кое место го носат производството, значи, технологијата на свила, буквално шверцуваат свилената буба, тоест ларви на свилена буба сигурно шверцувале. Серинда. Знаете ли на која територија тоа се однесува? Серинда? Да, Серинда. Значи, во самиот поим Серинда се користи, овде говориме оно се од Индија, само да кажем дека, значи, во таа римска имагинарна географија со поимот Индија се што е на исток, значи може слободно ова да го замислите како од истокот. Но конкретно на конкретното место каде што тие ја преземаат технологијата за производство на свила е Серинда. Каде е Серинда? Серинда може да самиот настиг да забележите, се содржи, како што рековме првично, еден од називите за Кина во значи Сера, Кина и Инда, комбинација буквално Кино-Индија. Таа територија се најверојатно со голема доза на сигурност е таа римската котлина во сегашната западна кинеска провинција Шинџен, дури можеме да кажеме и конкретно на градот Хотан, односно на градот држава Хотан, кој што се постои од антиката. Таа многу интересна таа римска котлина, значи северниот дел од тие од оазите на римската котлина населени се од охарците, тоа се индоевропски народ, кој што малку чудно, јазично припаѓаат на таа кенту подгрупа на индоевропски јазици, која е обично сврзана со западната, келтски, италски, нели, вакво германски, а се наоѓа најмногу нисто, дека пак јужниот лак на оази на во римската котлина, во центарот е на огромната пустиња Такламака, се населени со источно-ирански народ. Хотан се тие источно-ирански, не е битно. Сега, кинескиот голем патешественик и будистички монах Швенцан, кој што патува таму за Индија, тој самиот ја бележи една легенда за дека како населението на Хотан е било изворно составено две групи на доселеници, едното од Кина, другото од Индија. Од тука можеме да видиме таа семантичка поврзување Кино-Индија. А Хотан, пошто е познат во историјата на светската економија? По тоа што е прво место во светот, посредно цело централното подрачје на Кина, долините на сливовите на реките, жолтата река Јанце, каде што се произведува свила. И почна да се произведува истиот овој Швенцан, исто раскажува една локална легенда за која што после е пронајдена и археолошка потврда, значи откриена фреска во Хотан за која илустрира следнава легенда, дека има нека кинеска принцеза била таксана за кралот на Хотан и сакала да му донесе како подарок нешто најдрагоцено, па во својата фризура ги прошверцувала ларвите на свилената буба заедно со листови црница и дека од тогаш почнува да се произведува свила за прв пат надвор од ова централно подрачје на Кина. Односно градот Хотан бил сврзан, интимно бил сврзан со производството на свила. Па оттаму тие монаси што ги пратил Јустинијан, од тука ја презеле таа технологија. Јас би можел овде да заклучам. Значи, ова е приказано за Хотан и за воопшто за тие крајни западни
делови на тој кинески простор, ама од друга страна не знам дали ќе се согласиш, ова се и крајно источни делови на Индискиот Комонвелт, за кој што премалку знаеме, и па се навраќаме. Најсеверни, одошто источни. Добро, значи крајни. Значи крајот на овие две екумени кои постојат сами за себе и кои што тука се допираат во овој дел, и дали со ова ние не успеавме малку да чепнеме во тоа диагностификување на таа географска област, тој географски ареал кој што ги спојува овие два пола. Значи тоа е сепак тој ирански ареал, значи не во смисла на денешната држава Иран, туку јас малку како византиски Комонвелт овде малку би направил една слична паралела на еден ирански Комонвелт, огромна територија, значи која што може да ја пратиме од Индискиот океан, од тие заборавени епархии веќе на оние денес екзотични локации, па се до северот. И токму тука, значи ние се наоѓаме во тој пресек меѓу степата, меѓу кинескиот и иранскиот простор. Да. Цивилизатичко тромење. Така. Ако јас би бил, да речем, археолог, и некој што не смее, и некој ме праша кој дел од светот би сакал најмногу да го истражуваш, јас токму ќе кажам овој дел, значи на конкретно ќе дефинирам тој простор помеѓу големиот лак на жолтата река се до оазата Мерв, значи како што реков на прагот од иранската висорамнина. Значи тој централен регион на патот на силата, претежно населен со иранојазични народи, со исклучок на тохарците кои се посебни делски населени. А зошто само е? Затоа што овој културен простор се буквално се наоѓа помеѓу и трпи влијание од сите три големи цивилизации со кои граничи. Персиската, иранска, зороастриска, индиската и кинеската. А колатерално, како што гледаме, има преку хеленизмот, нели, има и од медитеранската, имаме значи со христијанството, од со источното христијанство и сириска, арамејска, но и таму тој станува збор за неверојатни комбинации, за неверојатни уметнички изрази, каде што ти буквално, не знам, во пустината Такла Макам во Кина ќе најдеш одрази, значи уметнички на Херакле, каде што најмалку би очекувал. Или представи на не знам, на Шива, меѓутоа со некој хеленистички израз и така натаму. Саша, ако немаш да што да додадеш, ова е крајот на ова емисија, се надевам ќе има и следни епизоди од овој концептнова идеја, бидејќи претходно зборавме само ја и Саша, сега новиот гостин е познатиот синолог Игор Радев. Се надевам дека гледачите уживаа во излагањето, деталното излагање на Игор Радев, диалогот на цивилизациите Византија и Кина, па се гледаме некој следен пат. До гледање.